Животот на Осама Бин Ладен во бегство траеше, речиси, 10 години по нападите на САД од 11. септември. Човекот што стана глобален символ на антизападен милитантен ислам, коначно беше најден како живее изолирано во Пакистан. Владата од тогаш ја урнала куќата каде што Бин Ладен се криел во близина на армиска база. Таму сега е празно земјеште. Но за некој во Пакистан, Бин Ладен останува херој како готвачот Хаджи Мухамед Али, пример. Тој беше добар човек, добар за исламот и за муслиманските браќа и служеше на религијата, да даде Господ повеќе како него. Популарен филм е направен за потрагата по него. Но во Исламабад тој не се дистрибуира, велат заради притисок од владата. Авторот и аналитичар Имтиас Гул вели дека властите не сакаат сеќавањето за Бин Ладен да служи како идеолошка инспирација. Мислам yeah, to... дека тоа е свесен напор да не се дозволи Осама Бен Ладен да се издигне повторно во очите на народот како херој, како икона на муслиманскиот джихад против сад. Најдобро е да се остави да избледи во историјата. Ал Алкаида и милитантниот ислам не се популарни кај мнозинството пакистанци, но аналитичарите велат дека војната во Афганистан и нападите со беспилотни летала го зајакнале отпорот спрема САД. Во Або Табат, во поранешното соседство на Бин Ладен, најмалку 4 деца родени по неговата смрт се викаат Осама.